Dobar dan, Dešir, dojedovte u što jedna epizoda na moj kanal. Danas kak je snimme Minecraft preživovanje i se prašujete zašto sam zavrten tak. Znači, između epizoda mnogo se trudev i kao što gledate imam i alatke, svega i armorke se napravime, mnogo diamond, diamond, mnogo iron kopav. Iron će. Eve, imajte ovdje jepal page od drvata, farmate je sobrav 2-3 pati i sega napravivme ovo. Što tamo je farma, se napravi su cobblestone, ova mi je kuketa. Sega će simneme dole, da vidite i po kuketa što napravi. I da se napravime armor, već je ušte v vtorite epizod, znači sega nema da odime pod diamonds. Тук ќе правиме нешто друго, само си го направам маусот, е така. Много бързо. Опа. Чи еден стек айрон со се овие лопатите што ги правав, еден и нешто. И кови направив. А, да, и волна најдов. Бев барав и овци. Значи се направиме и кревеца, ај шара нека биде. Нека биде шарен креветот. Иако нема да биде шарен, шалам. Леле се удирам само овде. Е, и значи сега, дечки, што ќе правиме? Ќе берем уште си за фармата, ако најдеме. Инако се погодив на ново место каде што врне дошт. Значи, секе мора да спиеме и да спиеме затоа што има много дошт. Добро е што си го направивме и креветот. Еве, цвеќе ја бера. Си ставиме во дворот. Сари, може биш? Ај се аз си одиме, колко навърв? 6. Ако да ќе не растат, да ќе не растат. Ајде. Ај, овие 6 овде. Не знам што да правим, ај кај муш малко ќе покопам. Ако случајно најдеме диаманти, ќе биде уште по-добро. Значи, гледате каде копав се. Уу, да, најдов и лава. И лава најдов. Овде кол има. Еве. Значи ова ќе ни служи за обсидиан кога ќе имаме diamond pickaxe. На висина сме 12. Продолжуваме од овде. Уу, редстоун то. Се още диаманти да најдам така како што ми тргна. Уу, без торчеви тргнав. Без торчеви тръгнав, имам дърва, ќе најдем и кол. Море ли баш сега гравал? Ај малку нова му ќе фатиме. Ама сега ќе ми се скрши и пикех. Колку дурабел ти има? 250. Зошто земја? Еве ме пукна лопатата, боже.
Kol, dobro. Kje imamo za torčevi? Inako dijamanti, novo teško se naogjam. Znači, jaz između epizode, ki jih kopam, ako najdem, ki jih izkopam zajedno. Aj, sad ki počnemo od ovde, u stvari, aj od ovde, pa nato. Tako, ovo je kako hodniki, sobi ovde, ki pravim. Pa kresom, znači može pod resom da ima dijamante nekde. Pod resom može, no nema. Ako najdeme dijamante da si napravime enchantan table. Kje bi da dobro. A kje mi pukne pikek s te vuštaj. No nije odio me po dijamanti, ne po iron. Evo što 40 durabilit. Gold, dobro je. I tamo na gori ima gold, kaj što kopa feden, hajde. Sada koja se kačuvame, kje go zemene. Ajde, kje si ostavam 10 za toj goldot. Evo go ovde goldot. Dobro je. Pa dobri smo. Može mi direktno, mislim da ga imame sve. A, mnogo iron treba. Nemam dovoljno iron. Ne znam da li da se napravim. U stvari nebe, kje ne stigne iron. Kako što rekao, mnogo vrne dožd. Evo ne svega ne fati dožd od. I mnogo mi laga. I dojde vreme da odime da ih ostavime dolu robotite. Či ovo je sve što se obrfimo od malog kopanja. Ne to bi ovo. I jedan durability samo. Dobro, sve što sakav da si napravi? A, da. Armor. Znači, dečki, prvo što se pravi me je chestplate. Pa leggings, kapa i boots i si stavljamo na sebe. Prvo chestplate, второ leggings, трето helmet i четвърто boots i evene. Jeee! Što sako svega, a da, izlego pun malko drva za to što ke opravam. Čekaj, ne treba malo kupovike drva, kje gi iskupa. O, vidi koji ne čeka ovde. A zašto je ova ovde, koja ne je tem? Kje odam, kje spijam se, ja samo moram drva da nabram. Ne, bidi mirna. Evo, dečki, nabrav, mislim da je kje mi bilo dovoljno. Svega ovde ime da pravime. Znači, dečki, kje pravime automatska pečka.
И първо ќе одеме со честот. Честот стои овде. Едно, две, три. Ајде, нека биде така. Мислам дека ако фрлиме нешто, ќе дојде овде, да. После тоа иде в печки. Печки, па пак хопери. Па сега овде иде едно вошче. И врз вошчето ќе видите што доаѓа. Само сега ни треба и редстон блок. Редстон блокот стои овде, само прво да ги направам шините. Мислам дека е се спремно за шините. Само не сум сигурен дали ќе ни треба овде така. Не. Е, добро, ето. И се уште воз. Имам доволно айрон, добро. Е, така, Майнкарт. Тобе, е, така, сега. И сега од страна, два честа. И се не е готово. И кога сакаме нешто да печиме, например сега овој, го поделуваме на два. И ајде еден овде повеќе. И овде четири пример. Овде три. И доле нема кол. Нормално. Еденаесет. И од овде 30. И ќе го поделиме на три. Ей, шо е ова? Е, така, се е окей. И како што гледате работа... И, зашто не се овде работи? Требаше Minecraft with Hopper, Hopper, мута, Hopper. Леле, требаше Minecraft with Hopper. А јас ни Minecraft од не сум го ставил, боже. И после... Не Minecraft ви чест бе, Minecraft ви хотер. Значи, дечки, сега го ставаме ова овде. И тој врти. И сега мене ми треба още еден чест. И сега го ставаме честото, честото овде. И овде 1, 2, 3 ги снема. И овде 4 ги снема. И сега како што гледате ни се овде, се делат. Овде 3, овде 3 и овде 1. Така ги поделил автоматски. Сега ставам овде 14, овде 14 и овде 14. И сите одат во честот. И дечки, тоа е тоа за ова епизода. Ако ви се допаѓа, лайк, шер и сабскрајб. Ќе се потрудам да најдам дијаманти во измеѓу епизода, а ние се гледам во следната епизода. Ако ви се допаѓа, лайк, шер и сабскрајб. Поздрав!